Еве, вашата ќерка покажа дека се сеќава онаму каде учела да помогне. Што ќе кажеме во таа насока? Во таа насока ќе кажеме дека она беше ученичка, добра ученичка во гимназијата Методи Мицевски Брицо и ради тоа сакаше да донира неколку компјутери. Исто така има донесено компјутери и во Манчо Прке, дека таму ќе ги однесеме за два-три дена, ќе бидат донирани и таму. Како ученичка. Што работи таа таму во моментот? А таа во моментот работи информатички инженер во фирмата. Колку години е таму? 6 години до денеска. Така и, еве, помага на нашите. Иницијативата беше како она што знае дека не може секој да дојде до компјутер, како она што не можеше да дојде, така и реши да донира неколку компјутери. Во гимназијата пет, а во Ванчо Прке два моментално, сепак нема да застане реч. Ќе продолжи, ако и се прилика падне, секако. Во овие тешки времиња, кога нашите деца мора да го сменат начинот на учење, многу од нив се соочија со проблемот да немаат можност да бидат дел од образовниот процес. Токму во овие времиња, хуманоста и солидарноста излегува на дело. Сите овие деца кои се во образование се и наши деца. Сакаме да изразам огромна благодарност кон германската софтверска компанија Develop. Нашата поранешна ученичка Симона Стојановска, родена Милчевска, за нејзината иницијатива, за господинот Кристоф Плиете и господинот Себастијан Вохнер за нивната хуманост и љубов кон нашите деца. Искрена благодарност за вашата несебична помош и поддршка, вашата отвореност, вашата желба да го оствариме заедно правото на секое дете да има пристап до современата технологија и можност да ја следи онлајн наставата. Светот е мал, а сеќавањето на вас ќе биде големо. Голема благодарност од името на Методи Митевски Брицо, нашето училиште, до нашата ученичка Симона Стојановска и спонзорот, софтверската компанија Develop. Што ќе значи ова за самата тебе како ученик? Јас сум Анастасија Узунска, во четврто 4 клас и многу сум задоволна од тоа што ми помогнаа вакви луѓе и што секогаш се тука блиску до нас да ни помогнат и знаат како е да си во тешка финансиска состојба и посебно со економскава криза во Македонија и поради коронавирусот. Навистина сум благодарна и се надевам дека ќе постојат уште такви луѓе кои што секогаш ќе бидат покрај нас и ќе ни помагаат. Голема благодарност уште еднаш. Сакам да изразам благодарност за лаптопот. Јас се викам Христијан Симоновски и сум ученик во трета година. Колку ќе ти помогне, сигурно? Па, ќе помогне многу. Благодарам многу за оваа донација. Мислам дека е супер оваа идеја и со таа донација, со овие компјутери, мислам, лаптопи ќе треба да ги искористиме максимално.